Во текот на изминатото денонокие на ниво на секторот за внатрешни работи Велес, забраната за движење не ја почитувале 4 лица, и тоа сите во Велес. Тие се приведени и личени од слобода. Во овој период на 8 лица им се издадени решенија за изолација, сите 8 се во Велес, 3 лица подпишале изјави за самоизолација, од кои едно во Велес и две во Неготино. Вкупно со решенија за изолација има 65 лица, од кои 46 се во Велес, 12 во Кавадарци и 7 во Неготино, а со изјава за самоизолација има вкупно 101 лице, од кои 59 се во Велес, 29 во Кавадарци и 13 во Неготино, стои во соопштението на СВР Велес. Од страна на полициски службеници извршени се контроли кај лица во изолација и самоизолација, при што не се регистрирани лица кои не ги почитувале овие мерки.